Top tema, dobro večer. Dve ministerske mesta za šest pratenici vo novото владеачко мнозинство. Кој е програмскиот влог на знам во новата влада? Како до повеќе правда, а помалку корупција, со коалициски списоци за поделба дури и на директорските места? Ќе биде ли еднаш поинаку и како? Само неколку начални теми за мојот вечерашен гостин, лидерот на знам Максим Димитриевски. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер и на вас и поздрав до гледачите на Топ тема. Мораме да почнеме сепак со она што е најактуелно. Македонија деновиве зафатена со поројни дождови, поплави на секаде, па и во Куманово. Каква е состојбата? После дожд доаѓа сонце. Да, ама дури се истера она со дождот. Но за жал тоа се временските прилики. Работи дежурниот телефон во општина Куманово. До сега си имаат јавено околу 100 граѓани, од кои што 20 имаат пријавено штета. Претежно се работи за поплавување на подрумските простори или живеалишта во ниските делови на градот. Причината претежно се обилните дождови кои што не зафатијат и е кратко трајано голема количина на вода и дополнително недостаток на атмосферска канализација, не само во Куманово, туку во сите делови на Македонија. Да, тоа ми беше изнесено на атмосферски што, со фекални води, што е, тоа е што е проблемот што градовите ни тонат во вода, лоша инфраструктура, несоодветна урбанизација. Сведоци сме дека во ред, а може би е во ред. Новите град би се практично единствениот извор на најголемиот извор на финанси за општините и практично сите градоначалници трчат да ја продадат буквално секоја маркичка, притоа не водејќи доволно сметка дека не зборам сега за Куманово, генерално тоа е појава што ја гледам и низ скопските општини и низ други градови, не водејќи сметка дека ако една одводна мрежа канализација атмосферска била планирана за 500 луѓе, не е исто кога ќе се изградат уште еден комплекс гради со 1000 нови станови. Значи, непланското градење е една од главните причини, но и неконтинуираните инвестиции во развој на единиците на локална самоуправа во градовите, во општините. Тргнете од градот Скопје, завршите со најмалиот град во државата, иста е состојбата. Нашите луѓе претежно нели и постои тренд на иселување. Сите сакаат да одат да живеат на посредини места кај што има изграден систем. И ако погледнете еден европски град, таму инфраструктурата, особено подземната инфраструктура, се градила некаде и пред 5 векови. Значи, една Прага имала атмосферска канализација пред 5 века и тоа се надоградува од година во година. Кај нас нема континуитет во градба. Ниско ниво на финансиска децентрализација на општините последните 30 години. Значи, замреа тие големи проекти, тоа се стратешки проекти. Например, на Куманово му треба да реши само еден од проблемите во делна атмосферска канализација. За една линија да ја поврзе Рајкова куќа, една од најголемите населби која што плива под вода, видејќи па таму најголем дел од градбите кои што се реализирани се без урбанистичка планска документација, а потоа се легализирани со закон. За легализација, всушност, треба да потроши околу 2 милиони евра да го направи главниот колектор. А такви се потребни на градот најмалку десетина. На нам ни е потребно од 250 до 280 милиони евра само во изградба на подземна инфраструктура во градот. Атмосферска нова, значи реконструкција на постоечка фекална и реконструкција на делот водоводна мрежа. Градот има 500 километри подземна водоводна мрежа. И замислите се тоа да се сработи, потребни се пари. Бидејќи нивото на данокот на имот е 0,1% од вкупната вредност на имотот и тоа се многу ниски средства, а граѓаните немаат моќ да плаќаат повеќе. Дополнителни приходи во општината се данок на промет со имот, каде што многу малку се препродава имотот во можеби во поатрактивните градови да почесто, но во помалите места многу помалку и тука остануваат за уредување на градежно земјиште или комунали што ги рековте, тоа се најголемите приходи. Ние тој пристап го сменивме. Ние сега како општина не зависиме од тоа, зависиме од квалитетна наплата на даноците и таксите и во делот на тоа што утврдиме дека тие што имале најповеќе во општеството не плаќале данок, ги оданочиваме 5 години ретроактивно, собравме како град доволно пари, но тоа не се доволни средства за
капитални инвестиции. Дополнителни приходи треба да бидат од продажба на државно градежно неизградено земјиште, што за жал во периодот на транзицијата најголем дел од таквото земјиште го препродале едни на други самите на себе си, од државно станало приватно и денеска си ги поставиле маркиците, урбанистички ги направиле урбанистички хаос по градовите, токму тие кои што своевремено биле на одредени позиции, позиционирани, и денеска сме тука кај што сме. Што ни е потребно? Потребно се финансиски средства кои што можеме да ги добиеме преку фондовите или преку директна интервенција со повисоко ниво на фискална децентрализација, тоа значи да носите што ги плаќаат граѓаните на централно, да се врати назад на локално ниво. Велите замре децентрализацијата, но ние веле, ја имавме таа прва, па ја имавме таа втора фаза, и оно со што се соочуваме сега е постојано некакви адхок интервенции од централната власт. Ги имаше она прераспределба на парите за во соработка со ТАФ, што не се изгради аеродромот. Имаше директни интервенции да се намалат долговите на општините. Сега слушаме и дека владата од која што сте дел, ке дели 250 милиони, и тоа навидом изгледа голема сума, се додека не спомнавте дека само 250 милиони веројатно евра му требаат само на Кумано. Му требаат само на Кумано. Но прашањето е до кога вака? Значи, ние го решиме финансискиот проблем во општина Кумано, со тоа што финансиски се стабилизиравме. Значи, ние не должиме никому во овој момент и имаме и собствени средства, но се скромни. Недоволни се за една градежна експанзија во општините. Дозволете ми само да ви докажам, да. Останатите општини, значи, имаат сериозни проблеми за тоа што се уште се под блокади, и тие кои што земаа најповеќе пари од државата се уште се под блокади. Зошто? Елементот е недоволно прибирање на собствените приходи и дополнително недомаќинско работење и менаџирање со тие општини. Тоа сакав и да ве прашам, до кога вие сите излегувате со програми ова, нели, за избори се може да се вети, меѓутоа кога почнувате да ги редите вашите успеси како градоначалници, најчесто се соочуваме токму со тоа. Првото што го слушаме е, видете, јас ја извлеков од општината од долгови. Ретко кој го кажал тоа, бидејќи многу мал број на случаи имате решени проблеми финансиски во општините во Македонија. Сите се на една иста состојба, можеби нешто се има подобрено поради претходната влада што упумпа директни средства кај најголемите загубари, што според мене беше погрешно, требаше да добијат сите пари, а не само тие што должат. Овој проект на оваа влада е позитивен, јас го поздравувам, но ова не треба да биде трајно решение. Трајното решение е покачување на нивото на фискална децентрализација. Парите што граѓаните ги уплаќаат за ДДВ, за персонален данок, дело тие поголеми пари да се вратат на локално ниво и општините да можат да менаџираат со тие пари, а дополнително државата да изгради механизам како ќе прави поголемо ниво на контрола во делот на злоупотреба на тие средства, бидејќи недозволиво е вие да имате состојба каде што, на пример, едно игралиште кое што јас го имам изградено некаде, не јас, тоа се граѓански пари, но имаме инвестирано во 16 спортски игралишта со тартан подлоги современи така натаму. Ако ние сме го платиле 3 до 4 милиони денари, исто такво игралиште агенција за млади и спорт го платила 10 или 12 милиони денари, што значи нешто не соодействува едно со друго. И тие такви случаи треба да се проверуваат. Обштините треба да бидат собственици на своето. Тие припаѓаат на државата. Заглавени се јавните предпријатија, заглавени се обштините, и тоа оди до недоглед. Например, ќе ви кажам еден пример во општина Кумано, јавно предпријатие Чистота и зеленило не платило 2004, 5 и 6 целосно ДДВ, и тоа е износ околу 20 на милиони денари. УЈП го има оданочено со камата, каматата е некаде 150 милиони денари. Кој го уништува јавното предпријатие? Државата. Чиј е тоа јавно предпријатие? На општината. Де факто, државата ги уништува општините. И затоа е потребно повисоко ниво на финансиска децентрализација, дополнително една генерална одлука за сите јавни предпријатија да се отпишат
тие долгови, пошто кон кого се, кон државата, а некако што беше предходно, се отпиша долгот на јавното предпријатие водовод на Струмица, не се отпиша долгот на јавно предпријатие водовод. Дали, дали на тој начин нема да, не награди, нема да се награди неодговорното, а во некој случај може би и криминално работење, бидејќи ние, ние имавме огромни наши пари наместо во... во конкретни проекти за подобар живот на граѓаните завршија во покривање на долгови. Па некои градоначалници се купува, им се покрива долговите, им се купува луксузни автомобили. Се согласувам со вас тука, дека тоа е недозволиво. Јас се возам со автомобил кој има 400 км. Оти сега најголем дел од градоначалниците веројатно тријат раце, кога Христијан Мицковски вели навраќање од кисела вода, пуштање на општински проект, вели се слушнав со Министерката за финансии Гордана, одма да се најдат 125 милиони, па од оние планирани 250 милиони, веднаш да им дадеме на општините 125. Ама што сме постигнали? Тоа е добро што соодветно спрема глава на жител ке се трансферираат тие средства, а некако во минатото селективно. Втора работа, која е многу битно да се знае за јавноста, зошто се претежно долговите на јавните предпријатија. Тој неплатен ДДВ е резултат на неплаќање на сметките на граѓаните кон јавните предпријатија, бидејќи не плаќале ревностно редовно. И не само што ги толерирале, вие да поднесете една тужба, трошокот на основниот долг за тужбата е 10 пати поголем и на крајот ќе го плати тој кој што ќе го изгуби спорот. Но ДДВ тој е обврзувачко, бидејќи јавното предпријатие издало тогаш фактура и морало да го плати, немало во тој момент средства да го плати. Таму се огромни системски проблемите и генерално треба да се решат за сите еднаш да тргнеме од нула. Имате по квалитетно менаџирање во општини, по домаќинско и општини со поголем капацитет да прибираат даноци. Имате општини како што е општина Старо Нагоричане, од каде да ги прибира даноците? Има огромна територија, има само 3000 и нешто граѓани, од каде ќе собере даноци, такси да гради инфраструктура? Затоа секаде во светот постојат средства за регионален развој кои се уплатуваат директно од буџетот на регионите и со поврзување регионално зајакнуваат регионите. Ние не можеме да ја развиеме руралната средина, каде што немаме во моментов луѓе, и да ги вратиме луѓето назад, доколку не им изградиме пат. Еве, Куманово сега во моментов гради пат преку средства добиени од Светска банка, преку Министерство за транспорт и врски, проект кој што сме го аплицирале пред 4 години, сега се реализира Косматац, Мургаш, Новоселјане. Таму живеат некаде 50-60 на луѓе во тој крај. Кога ќе се изгради тој пат, вела, зошто правите пат таму? Па за да се вратат луѓето, стојат земјоделски необработени површини, има потенцијал крајот да се развива. Само така, со таква стратегија, може државата да оди напред. Но шта е, каде е грешката? Ние сме, може би, единствена држава во светот, која што првично донесе закон за регионален развој, а потоа на седница на влада усвои стратегија за регионален развој. Нештата одат поинаку. И во делот на делење на проектите политички се одлуки. За минатата година средствата кои што требаше да се дадат согласно законот на општина Куманово за регионален развој, Куманово доби 0 денари, а Крива Паланка ќе гради 3 моста. Јас сакам да се направат 6 моста во Крива Паланка, но исто така да останат пари да има и за Куманово, и со 10 милиони евра вкупно средства не се прави регионален развој. И па, таму е потребно да се упумпа 50-60 за почеток. Колку доаѓаме, со сето ова што го кажавте, до потребата дека малку е и ова, 250 милиони, ако не направиме прво тоа што го кажавте, вистински систем за фискална децентрализација, а може би при тоа да се прашаме дали треба и реорганизација на постојниот систем на територијална поделба, бидејќи ние објективно имаме политичка територијална поделба, за голем дел од општини исполнување на желби на локални политички моќници, не ја земам етничката димензија, да не бидам погрешно сватен, че ние имаме огромен број на нефункционални општини кои што и да сакаат не можат од што така да се само одржат.
се согласувам со вас, апсолутно. Сметам дека и тие што не може да се одржат, мораше да се изнајде начин со државна стратегија како да дојдат до дополнителни средства. Например, помалите општини со развој на туризмот имаат голем капацитет, но државата треба да вложи. Ако вие имате, ние имавме како општина Куманово и Старо Нагоричане, заедно со јавно предпријатие Чистота и Зеленило, еден проект Куманово и Кокино. Кокино е локација која што ја посетуваат голем број на туристи, а замислете, нема еден подвижен тоалет таму на лице место. И како ќе ви дојде туристи? Имавме план, аплицираме со проект кој што чинеше 2, нешто милиони евра, тука да биде вклучен во тој дел и меморијалниот центар Асном, и поради политички притисок и поради политичка недоволна лобирање, во времето на господинот Анѓушев, тој проект ни беше отфрлен, а, например, проектот во Скопје за градење на забавен парк доби приоритет во однос на тој проект. Што не е соодветно. Сега, овој пристап, јас го поздравувам на премиерот, не поради тоа што ние сме, како знам, составен дел на владата, го поздравувам затоа што ги знам проблемите на локалните самоуправи. Се делат средствата по глава на жител. А кога се делат средствата од страна на владата? Во моменти кога немате доволно реализација на капитални инвестиции, а тие средства се веќе вчитани во буџетот, само ќе ги пренамените и ќе ги пуштите на општините да можат да направат и изготват квалитетни проекти. Ќе аплицираме со проекти. Ќе имали и реално контролни инструменти, тека ќе завршат на вистинско место. Епа, јас ќе ви кажам за Куманово. Јас ќе ви кажам за Куманово. Ние веќе подготвиме проект за инвестиција во индустријската развојна зона. Таму кога ќе ги инвестирате, средствата ќе ви се вратат 10-струко. Зошто? Цената на земјиштето, која што тргнува да се продава по закон, што е на вистина смешно, единствено тоа само Македонија го прави во светот, по 1 евро од метар квадратен, со инвестиција во инфраструктурата ќе достигне цена од 30, 40, па и 50 евро од метар квадратен. И тука тие средства ќе се вратат повторно во буџетот на општината. Тоа треба да видат главните приходи на општините. Продажба на државно градежно неизградено земјиште. Зошто го нема? Своевремено е распродадено, општините немаат нови генерални урбанистички планови, скапи се да ги изготват, многу време изискува, не можат да уцртат нови парцели, да ги прошират планските опфати, и тука сме и стоиме во место. Мора следниот, актуелниот министер, значи, за локална самоуправа, заедно во соработка со Министерот за животна средина, со Министерот за финансии, заедно со ЗЕЛС, со представниците од ЗЕЛС, да седне да ги отвори овие проблеми на маса и еднаш за секогаш да направиме стратегија како тоа ние на граѓаните ќе им понудиме по современи градови, по убави места за живење, со поголем број на инвестиции, да ги решаваме ваквите проблеми со кои што секојдневно се соочуваме. Во спротивно, ставање на проблемите под тепих, задржување на парите на централно ниво, на крајот... Ние сме конечно секогаш во ситуација да слушаме само жалби и поплаки, а ние како граѓани од друга страна, ако некој не праша зашто оди нашиот... нашиот денар конкретно во нашата општина, никој од нас не знае да го каже. Да, но видите, јас нудам решенија, јас не критикувам. Јас велам што треба да се направи и тоа ќе го сугерирам и на новата влада. Јас доживеав како градоначалник пред 4 години да бидат набавени филтери за воздух за детските градинки во милионски износи, и кога ги проверив цените на филтерите, на интернет се проверува се по модел, видов дека онлайн истиот филтер чини 4 пати поевтино отколку што е набавен со одлука на влада директно и се поделени на градинките. Нас во Куманово не ви ни недостасуваат филтери за воздух, ни недостасуваат 2 детски градинки, за да, бидејќи немаме капацитет во постоечките, младите луѓе немаат кај да ги остават нивните деца, за да можат да заминат на работа. Тоа е суштински проблемот. Кај нас секој моментално го решава проблемот, не стратешки, не долгорочно. Тоа, затоа прачах и за систем. И за да го поставиме тоа, треба да го изградиме тој систем. Нашиот државен систем не е функционален и не е ставен во насока на граѓаните. Видете, 2 дена по овие случувања, првично се случи во Полошкиот крај, таму падна град со големина на Песница, на Шака. Значи има огромни штети. Па, се поставува дури и прашањето, многу често се поставува и се изгубивме во барањето на тие измени на регулативата. Кај отидоа градобините ракети? А не само тоа. Имаме
центар за управување со кризи. Дирекција за заштита и спасување. Имаме центар за тревожење. Имаме дополнително општински штабови за заштита и спасување. Ви се случува катастрофа. И тоа не можете, тоа можете да го предвидите, но треба превентивно да делувате. Каде се тие градобини ракети? Ние немаме, ја мислам, и центри за градобини и ракети. Не знам кај отида. Сериозен проблем. Но затоа ќе видите дека директор на некоја си агенција таму на лице место скока во вода и спасува поединец. Тоа не му е работа. Тоа му е работа на него да го работи, да го менаджира системот. Но за жал тако е создадена навиката. Таму и нештата така функционираат. Од друга страна, кога ќе ги прашате и ќе ги видите какви се средствата кои што одат на конто на тие институции, се скромни. За се е потребно средство. Видите, нашата противпожарна единица во Куманово број 47 луѓе. Согласно сите европски стандарди, Куманово треба да има минимум 100 професионални пожарникари. Ние половина и повеќе ги плаќаме од нашиот буџет, иако тоа е децентрализирано и државата од буџетот треба да ги плати сите пожарникари. Интервенира на регионално ниво, па дури дава испомош и во други општини кога е потребно. Да не зборувам за состојбата како е. Се општината во континуитет. Дали да градиме улици или пак да инвестираме во зајакнување на капацитет во делот на заштита, спасување и во делот на превенција. Затоа сега разговараме со Тирол и замислете од Австрија, благодарејќи на добри контакти со амбасадорот, дојде група на луѓе, ќе прошириме соработка и во дел на обука и ќе добиеме конечно, верувам, возило на подарок од нив, кое што ќе има скала, нешто слично како што на времето Шилегов го купи, тоа за нас како помала општина е луксус, огромни пари се, видичи, не дај Боже да имаме во летниот период пожар во централно градско подрачје во 11-то катница или 16-то катница, ние немаме возило со кое што ќе го изгасиме пожарот. Значи, останени ние сме сами на себе си. Секоја година тоа го пријавуваме, ниту една влада не најде за сходно да ги издвои тие средства за да го купиме. А ние како општина не можеме тоа да се го дозволиме. Сега може ќе биде полесно. Па мислам дека ќе биде полесно, бидејќи гледам желба директно да се помогне неселективно. Да се кажеше од страна на оваа влада ќе дадеме на овие општини кај што се ВМРО, ДПМН, нема да дадеме на општините кај што е СДСМ, како што беше пристапот до 2016. Не, добро, вред, од 2016 може би во моментот немаше да е подржан. Предочевте вие во моментот делот тие информации како ќе се делат, меѓутоа јавноста ги нема на увиците информации како ќе се делат овие 250 во законот за финансирање на единици на локална самоуправа. 250 милиони и првичната реакција беше токму и во стилот како што ја почнавме емисијата, до кога конечно дајте луѓе да направиме систем. Па, додека да пораснеме. Така велат. Ама раснеме ние веќе 30 години и никако да пораснеме. Кратка пауза за реклами и одиме со она што ќе биде заложба на новата влада, од која знам е дел како коалицијски партнер. Господине Димитриевски, две министерски места за 6 пратеници во новото владеачко мнозинство, така наречениот трет ешалон, најсладкиот, директорскиот, уште не е докрај поделен, но бидејќи знам дека ќе ми кажете кадрите не се ни беа приоритет, приоритетни се програмски заложби. Па така некако тоа настана навика сега со новата влада. Кој е програмскиот влог не знам во новата влада, ама конкретно? Најконкретно ова е коалиција во интерес на Македонија. Ние од знам не сакаме, и тоа го рекоме и во кампања, да дозволиме никогаш повеќе нештата да бидат исти. Првенствено никогаш како, ете, да кажеме, нова трета политичка сила во државата, никогаш да не се случи да дуи или било кој од моноетничкиот блок ја оценува политичката сила која што победи на изборите. Факт е дека ВМРО ДПМН со нивните коалициони партнери победи. Принципијално влеговме во тоа. Првично, јас дадов неколку апели и понуди до Социјалдемократскиот сојуз. Бев одбиен во целост, бидејќи јас потекнувам од таму. Грото
во партијата на луѓето исто така бевме одбиени амблок и тоа е разбирливо за мене, бидејќи тоа е еден конгломерат кој што до првел ќе се филтрира таму, не може провокација, имаше беше тоа, имаше, имаше конкретни пораки и јавни со мене. И очи во очи, не да дојдат со мене, туку потребно беше да се работи на спасот на социјалдемократијата, ама факт е дека тоа е добро, сега, конгломерат кој што не може да се надмине себе си и нека име со среќа. Ама добро, има и такви кои сега велат, Максо е новиот Тито Петко Петковски, може би утре задутре пак ќе завршат сите заедно. Далеко сум јас со господинот Петковски, бидејќи сите ние од знам првично преку Сдруженијето за наше Куманово, излеговме на локални избори, добивме абсолютно избори, се боревме и против едните, и против другите, и против сите, и ја добивме поддршката на кумановци, формираме свој Сдруженије низ цела Македонија, потоа Иницијатива за партија, направиме нов политички субјект, кој што има нешто помалку од 4000 члена, има факторизиран. Но благодарен сум на секој поединечно глас, 56.000 гласа на овие избори, како ќе се движиме понатаму, ќе зависи од тоа што ќе го испорачуваме. Но ме прашавте конкретно да. Значи, првично седнаме да поразговараме за идеолошките разлики, бидејќи факт е дека ние од знам се сметаме себе си за континуитет не само на комитети, туку и на партизанското движење. Македонија ни е на прво место. Не можеме да се сложиме со некои размислувања во ВМРО ДПМН, особено нивниот континуитет во делот на Ванчо Михајловизмот. Тоа го дефиниравме. Тоа за нас е негативно, општо неприфатливо, а нивна работа е како тоа ќе го третираат во ВМРО ДПМН. Тие се центар десно, ние сме центар кон лево, но факт е дека некои политики кои што ги промовираа во изборната програма се дури и крајно левичарски. Ова линеарна поделба на 5000 денари на сите пензионери, тоа е класична левичарска. Значи, мерка, дополнително е начинот на делење на овие средства кон локалните самоуправи. Десничарите би ги поделиле, оние кои што се успешни ќе добијат, оние кои што не се успешни нема да добијат. Каде е спојот на центристичко лева со десничарска? Спојот е Македонија. Кога првите потези, например, што ги најави премиерот е намалување на даноците на профит. Значи, во делот на даноците допрва ќе разговараме, тоа не е ништо фиксно, ниту пак е потврдено, ниту имаме програмата на владата. Добро, видете, значи, сите тие работи кои што се пишани во програмата ќе бидат и отворени пред лицето на јавноста, ќе бидат ставени на јавна дебата, нема да се носат адхок одлуки преку ноќ, па ќе ги согледаме сите размислувања и дури тогаш ќе пресекуваме како и што ќе делуваме во делот на подршка за одредени проекти. Таму постои можност и за издвоено мислење по одредени прашања. Овде е суштината. Ама сега издвоено мислење за одредени прашања само политички изговор. Не е политички изговор. Ме прашавте каде е најмалиот заеднички содржател. Најмалиот заеднички содржател, т.е. најголемиот заеднички содржател е Македонија. Да биде стабилна, политички стабилна, да се обезбеди една влада која што ќе спроведува една реална програма, која ќе донесе стратегија за борба против корупција, суштински ќе се бори против корупцијата, ќе излезе со нови кадри, како што излезе, кои што не се корумпирани во јавноста, кои што немаат хипотеки за себе и реално и суштински не само што ќе спроведе реформи, туку првенствено ќе врати владење на право, правна држава, ќе обезбеди самоодржливост на државата во делот на енергетиката, зголемување на земјоделското производство, подобрување на условите за работа во Македонија и дополнително, значи, ќе ги насочи средствата кон граѓаните за да се подигне секое семејство поединечно. Како што делумно тоа ние го направиме во Куманово со голем број на мерки, вклучувајќи и бесплатниот автобуски јавен превоз на граѓаните. Бидејќи на секое семејство му останува некаде во просек од 50 до 100 евра само по таа ставка во буџетот. И тоа можеме, ако го правиме организирано, системски можеме да го направиме. Што е потребно? Потребно е луѓето кои што денеска седеа на седница на влада да сакаат да работат, да создадат професионални тимови, да департизираат максимално во министерствата, да искористат тоа професионално знаење, да ја насочат енергијата, да добијат соодветна финансиска подршка и да реализираат проекти сите во делот на своите ресори. Ајде од нешто да почнеме како конкретен пример. Ајде. Прв пример. Департизација. Прв именуван директор на клиника, поранешен директор на клиниката, бивши пратеник на ВМРО-ДПМН, моментално член на Комисија за здравство во ВМРО-ДПМН.
А, тоа е првиот дел за те партизации. Вториот дел, најавено, се уште го нема како конкретен предлог, укинување на заменици директорски места, на маса и натаму отворено прашањето и се уште се дебатира, тоа не можете да го негирате, поделбата на третиот ешалон. Па видите, ние озвам... Искрена партија би прво би го донела законот за високо раководна функција, па после би именувала директори, па може би според тој закон најдобриот ќе биде. Токму од знам, може би ќе биде. Токму од вреди, токму од ВМРО ДПМНЕ, може би ќе биде експерт. Но, кога тој закон го нема, се друго е постар. Па, еве, прво, да ја поздравам одлуката на Таравари да ги разреши економските директори, кои што клатеа врата, земаа плата и проценти. И тоа е една од најпозитивните мерки на оваа влада. До прва треба да се реализира, значи, и да обстане до крај, бидејќи треба да се смени бидејќи, законот. Тоа што се случува во здравството е катастрофа. Ветено сторено, тука нема дилема. Постои еден наратив во обштеството генерален, кој што се гради во континуитет сите овие 30 изминати години. Од 98 година наамо се случи партизацијата. До 98 година функционираше принципот кој на кого е поблизок, чичини, батини, теткини, татини, да се има вујко за да се влезе во царина, во институција. Од 98 година почна партизацијата во недостиг на кадри, тогаш кога доби прв пат ВМРО на Љупчо Георгиевски, и од тогаш партизација е трајно внесена и вкоренета. Видите, па вие немате, ако направите анализа, 50% и повеќе од врвните докторски имиња во државата ви се членови на една друга или трета партија. Тука ние, знам, сме најрастеретени. Имаме кадар, ние сме нова партија, значи апсолутно сме растеретени. Но, за жал, ние не добивме на избори, добивме 6 пратеници, да добиевме 60, може би и ќе направивме целосна департизација. И за тоа е потребно време. Ама, ние зборуваме за принципи, вие рековте дека сте ги усогласили принципите. Многу е публично. Истиот тој директор кој што е поставен на таа раководна функција, јас не го познавам. Лично и верувам дека е квалитетен и компетентен. Јас воопшто не го споменав тоа, меѓутоа бија. А самиот факт дека кога повторно именувате истакнат партиски, партиски член, веќе го, значи, ја подкопува за лојпата. Истиот тој директор, партизацијата не е спроведувана во пониските ешелони на власта и да се спушти до главна медицинска сестра. Е, тогаш имаме сериозен проблем и секогаш дека знам ке реагира на тоа. Само пример беше, но сега големиот колач на поделба, МЕПСО, од друга страна, ЕСМ, други големи јавни предпријатија, до прва следи. Тоа е составен дел на власта. Сите тие позиции се составен дел на власта. Власта е сочинуваат политички субјекти и промовираат кадри кои што се близки до партијата, да, кои што се експерти. Тоа не значи дека не треба да има критериуми. Тоа не значи дека еден директор незаконски 10 пати треба да биде веде, а по закон може само еднаш и тоа во ограничен мандат. Зависи по кој закон. Законите треба да се менуваат до прва, бидејќи тука има многу недокажани работи во законите кои што им даваат такви можности на тие кои што им подпишуваат, значи, решение за веде, да бидат веде во неколку мандати. А веде директорот е должен да спроведе, согласно закон, легитимна постапка за избор на директор. Но суштината овде е друга. Овде треба на долгорочно ниво да се работи, првенствено, на демократизација на политичките субјекти од внатре. Не постои држава во светот каде што вие имате во една партија која што добива 200.000 гласа на избори, 100.000 члена. Видете го скандинавскиот модел. Партиите добиваат по милион гласови, имаат по 30.000, 40.000 члена. Значи, кај нас се случи процес овие 30 години. Да, да, ке одам да бидам член се... во партија за да можам да се вработам. Но се случува сега еден обратен процес. Видете, ние во обштините не можеме да најдеме градежен инженер, да го вработиме, или доаѓа ви работи неколку месеци, зема сертификат и се заминува во приватна фирма. Зошто? Па не сака да работи човекот за 35-40 илјади денари, затоа што во приватно зема 60-70 илјади денари.
И тој тренд ќе се случува и се поголем број на луѓе ќе се заминуваат, но ќе се соочиме со фактот да останат на работа оние мрздивите, тие кои што не работат, и ќе мора да применувате неатрактивни методи да ги принудите да работат. Но мора да ставиме крај во државата, првенствено, на тие кои што не доаѓаат на работа да земаат плата, а тоа во најголем дел се не само рамковисти, покрај нив и многу партијаши. И кога тоа ќе го искорениме, ние ќе го намалиме буџетот за плати во државата кој што оди кон јавна и државна администрација. Мора тој мери систем кој што се најавува еднаш за секогаш да се воведе во сила и да функционира. Затоа и го баравме тоа Министерство за јавна и државна администрација, кое што ќе има главната улога во тој дел на спроведување на реформата, и ние тука сме апсолутно растеретени, затоа што ние не должиме на никому. Должиме едноставно на граѓаните кои што ни ја дадоа поддршката, а имаме скромен број на членови кои што најголем дел веќе или се вработени, или се позиционирани негде во приватен, во државен сектор, небитно е, и воопшто не се водиме од тоа начало. И верувајте ми, не е лесно да се менаджира со вакви принципи партија, затоа што на крајот на денот сите ви доаѓаат, ви седнуваат и ви бараат функции и позиции. Се договоривте ли конкретно, еве, ја спомнавте администрацијата и навистина тоа е едно денеска впечатливо прашање што ме поттикна дури да го погледнам изменетиот закон за органите на државната управа, прва пресконференција на новиот министер за дигитално општество и меѓу другото зборува за укинување на балансер, промена на процентот од 29% на 24%, тури да се смени балансерот. И ако се види сега член 9... ајде, да не одам со членови, да не ги оптеретуваме граѓаните, ако се видат надлежностите, гледачите, ако се видат надлежностите на Министерството за дигитална трансформација, наспроти надлежностите на Министерството за јавна администрација, ова што Стефан Андоновски го зборува денеска, според ова јас што го читаме, всушност работа на Горан Минчев. Е, добро, да, Горан Минчев, но Горан Минчев влегува во ново министерство. Не, Горан останува со 70, Стефан има ново министерство за дигитално општество. Не, и ова беше агенција предходно. Која? Министерство за информатичко општество и за администрација. Според денешните информации, 70 вработени од тоа Министерство за информатичко општество и администрација остануваат во Министерството за администрација на Горан Минчев, за јавна администрација, а 150 вработени одат во дигитално општество. Старото министерство условно е Министерството на Минчев. Јавна и државна администрација. И ова министерство, значи, допрва ќе се формира и ќе ги видиме. Сите овие аномалии кои што ќе се покажат, ќе бидат анулирани. Тие допрва почнуваат и тргнуваат да го работат процесот на оформирање, на формирање. Добре, но, и дополнително. Факт е дека и едното, и другото министерство ќе има дел од надлежностите еден кај друг. И тоа ќе се анулира со конечниот одлука и во делот на носење на законот. Но многу е победна политичката волја. Дали вие сакате да спроведете една реална реформа во администрацијата? Го спомнавте балансерот. А каква корист има државата од балансерот? Да гледаме луѓе по етничка основа кои што се вработени во македонски шуми, кои што одат во Берово на работа, а никогаш не се појавиле на работното место. Или па да ги видите... Не е тоа спорно. Знаете што е спорно? Не, ама знам, ке ви дозволам, но не е спорно дали треба балансерот да се укани или не. Не е спорно дека имало злоупотреби. Спорно е кога ние сега слушаме меѓусебни натегања меѓу партиите, ама ќе се укине, ама нема да се укине, ама ќе има закон, ама ќе има... Добро, ајде да ги сочекаме до крај да видиме што ќе излезе. Па добро, тоа е минимум, ќе видиме минимум дали нешто што треба, минимум нешто а и на крајот што треба да е усогласено. Да не го прифати јавноста. Потребно е време да се прифати се. Најбитно е да биде функционално. Вие со овој балансер во моментов имате јавни огласи, еве јас сум распишувал, кај што македонец ви се запишува на огласот, албанец и го примаат како албанец. Имате кај Артан Груби во политички систем,
Значи, над 100 вработени кои што сите се од албанска етничка припадност на конкурс се најголем дел од нив примени како македонци. Исто тоа го имате и во здравствен дом, кај што најголем дел се примени. Па зошто не? Ние не треба да ги гледаме веќе процентите, треба да го селектираме квалитетниот кадар. Дали се албанци, роми, македонци, Србија или било што друго да влезат на работа. Мене не ме интересира вие што сте по етничка припадност. Мене ме интересира дали сте добар новинар или не, за да ви дојдам и да ви седнам во студија да обштам овде, мислам да дискутирам со вас на сите теми. Затоа квалитетот треба да го сузбие квантитетот и не смее да ни се случуваат исти работи како што се случуваат во минатото. Дали до тоа ќе дојде? Јас знам дека довербата кај граѓаните е нарушена, а очекувањата се огромни. Времето ќе покаже. Тоа ќе го видиме уште во првите 100 дена од влада. Јас во оваа влада гледам енергија и гледам желба дека сака да се работи. Во предходната влада беше изгубена и енергијата, а да не зборувам за сите афери, но нема да зборувам за нив. Излеговме на избори, изгубија катастрофално, сега доаѓа моментот на ВМРО-ДПМН и коалицијата со ВЛЕН и на ЗНАМ. ВМРО-ДПМН е предходно направи договор со ВЛЕН, дополнително, значи не подпишавме договор, но усогласивме владина програма за поддршка и со нас. До оној момент додека сметаме дека оваа влада, договор? Значи, се уште немаме најава, мислам дека нема да подпишеме, ќе подпишеме само договор за владина програма и тоа е тоа и врз база на тоа ќе делуваме. Јас во Куманово ние имаме неформална коалиција со ВМРО, одлична соработка на локално ниво, иако понудив на сите бев тогаш одбиен од СДСМ. И факт е дека сето тоа добро функционира. Чекайте, без сега никаков, малко ме збунивте, бидејќи јас имам некои информации дека и нас проти тоа, дури и до тоцна петокот пред да почне нели собраниската расправа за гласање на владата, нас проти тоа што владината програма е веќе во беше доставена до собранието, сега и формално потврдена, дека работните групи уште работеа на допрецизирање на сите детали и проекти околу работата владината, на влада. Тоа е тоа што велите нам, договор нам, за владина значи, програма? Нам ни е многу повитен договорот за влада, отколку сите кадровски позиции и места кои што нам големиот партнер во власта не ги нуди. Зошто? Многу ни е побитно да одат работите напред во државата и да имаме основа врз која ќе следиме како се имплементираат проектите, отколку да имаме позиции низ целата држава, системот да остане ист како што беше. Ајде, ќе сакам да ви верувам дека ќе промовирате не такво, само да ми такво верувате, однесување, значи, тоа што би било зборувам, одлично, да. Во тоа веруваат и сите наши представници во парламентот и во извршната власт и јас ви уверувам дека ние од знам ке работиме така, а видов сила и енергија и кај нашиот партнер од ВМРО-ДПМН дека сака посветено да работи. Што? Доколку сметаме дека не работи во одреден момент, ке кажеме, ние за жал нема може повеќе да соработуваме. Во овој момент гледам желба. Ако владата се обидува да промовира проекти енергетски и од ништо да правиме нешто, еве ќе најавам ексклузивно во вашето студио. Тој проект што беше најавен, по блиска иднина ќе имаме сличен проект и на територија на општина Куманово. Македонија мора да ја изградиме како самоодржлива држава. Кога ќе ги намалиме нашите внатрешни проблеми, во очите на меѓународната заедница ќе бидеме поединствени, пообединети, ќе имаме стабилно мнозинство кое што е составено од македонските политички блокови, дополнително со албанските политички партии и ќе бидеме многу посериозни, многу посериозно ќе бидеме разбрани и ќе ги решаваме и проблемите кои што ги имаме вон државата, како што е случајот со соседна Бугарија. Едно подпрашање прво околу овој договор. Што се договоривте во него да има и кога очекувате да биде готов да го подпишете, бидејќи владава почна да работи? Нели? Значи, се уште се усогласуваат најпрецизните детали. Кога ќе биде готов, ќе биде информирана јавноста од страна на сите подписници, секога дека ќе биде подпишен. Конзистентен сте кога велите дека еве сега се промовира нов пристап, особено во енергетиката, па дека и оваа најавена инвестиција вчера ќе ја има и во Куманово.
Бидејќи ако не се лажам, Таранско-Туневски е сега дел од знам така. Така е и беше еден од најгласните противници за непропаднатиот договор за Чебрен. Во тој договор државата од Чебрен ќе имаше барем 30%. Во овој договор, односно ова е намера за инвестиција промовирана деновиве, државата нема ништо. Ќе продаде ветерници и готово. Дури нема ни гарантирана цена за бенефиција. Не е точно тоа. Како не е точно? Не е точно тоа. Нема ништо. Значи, продава ветерници и готово. Ајде да почекаме да излезе... И локација. Не, не. Значи, ајде да почекаме да излезе до крај целиот договор во јавноста да се соопшти. Добро, договор нема, да намера е тоа. Намера е едно, треба да се стигне до договор. Тоа не е точно дека ќе нема бенефит за државата. Онаа што јас директно како градоначалник ќе го менаџирам на територија на општина Куманово, ќе има итекако голем бенефит и за општината и за државата. Со истата компанија? Во... Не. Со истата, не можам да отварам сега детали, бидејќи се уште сме во фаза на подготовка за подпишување на меморандум. За среќа на таа тие локации во Куманово и Кумановско има ружа на ветрови, кое што допрва ќе се испитува, утврдува, кои што можеме да ги искористиме. Но видете, вие од ништо правите нешто. Договорот Чебрен Галиште, ние се уште Чебрен, него... само Галиште, да, го напишете. Ние него подржуваме. Зошто? И тогаш и до ден денеска сме на ставот на господинот Танаско Туневски. Дека го гради државата. Па еве јас за тоа ќе ве прашам. Така, а зошто државата да не ги гради? А зошто државата видете, да не го изгради ветерниот парк на располагање само? И собствениот хидропотенцијал. А вие за ветерниот парк ги немате тие пари. Но можете да извадите па, дел, ги нема ни инвеститор, до прва ќе ги бара. Да извадите дел од фамозниот договор за коридорот 8. Со кој што финансиски се самоубивме како државата, уште е топ секрет или најтаен документ во државата, ќе го отвориме да го видиме и да го види јавноста кај ќе се трошат нашите 1,2 милиарди долари и дел од тие средства да ги реинвестирате во хидропотенцијалот кој што ви е тука. Ви минува низ дворот, а зошто да го дадете на соседна Грција целиот хидропотенцијал да ви го менаџира и дополнително да немате некој сериозен бенефит, а една од главните државни инвестиции, тоа е хидроакумулацијата Тиквеш, да ја дадете како влог во самата инвестиција. Е, тоа беше погубен договор. А овде од ништо, од ветар и магла правите нешто, ќе правите струја и ќе добиете резултат и бенефит. Ако поземувате милиарда влада со влада под скришни околности и ги се уште нејасни услови и ги преговарате од никаква позиција како опозиционер, не знам зошто не можете да позајмите од тие толку дарежливи влади и 450 милиони, па да си па да ветерниот парк биде наш. Но ајде ќе го почекаме, видите, да ќе ги почекаме деталите, па ќе се видиме со Туневски, со Туневски да да ја видиме конзистентноста. На ниво на спекулација, боби. Затоа што ние уште не ја видовме, таа милиарда и под кои услови ќе се земе. Тоа е најстрашното. Е добро да слушнеме. Го нема во програмата. Ама да не пријудицираме од напред договор. Ама се јавија тие што ќе ја дадат. Да ви кажам нешто. Се јавија. Значи, не е лесно, банката од Унгарија се јави дека од нив ќе биде. Отидете во било која банка и побарајте една милиарда да ви дадат и да видите дали ќе ви дадат. Не е лесно прво да ја земете. Второ, пред да ја земете, треба да излезете и јавно и гласно да кажете каде планирате да ја инвестирате. Дали ќе враќате стари долгови или пак ќе ги реинвестирате тие пари за да донесат дополнителен профит во државата. Ајде да почекаме. Значи не можеме. Видете какви сме ние. Значи секогаш кога нешто ќе се најави, прво ќе го нападнеме и ќе го гледаме најлошото сценарио. Ајде да сочекаме. Да доживееме, значи да видиме каде, на кој начин ќе се трошат тие пари и потоа да дадеме критиката, не е на одмет, секогаш може да има корекција. Но ние уште не сме тргнале, па видите, Македонија ама треба... Ама вие велевте, вие влеговте во коалиција во која еден од основните принципи на таа коалиција е да не се повтори. И тоа да не се повтори подразбира да не се повтори ништо што праве овие. Така е. Влеговте во коалиција која што вториот принцип беше
мандатната теорија. Тоа што сме го ветиле дека ќе го оствариме е за нас најсвета работа. Па извинете, никаде во програмата не пишува од каде милиарда. Никаде во, може, во програмата да не пишува дека тоа ќе да биде влада со влада, бидејќи мора, тоа може да има и други импликации. Бидејќи се јави кој ќе ги даде парите, Ексим банка Унгарија. Ексим банка, па незината изложеност е 1,7 милиарди. За она да даде на една одредена држава 1 милиарда, знаете, вие добро, многу добро, сам споменавте колкава резерва ќе мора да има. Може да ви одговорам. И треба, ние заслуживаме да ги знаеме условите. Може би вие ги знаете, да, како коалицијски партнер. Јас не ги знам. Верувате на слепо? Но, ако ми дозволите, ќе ви одговорам на тезите што ги поставите. Ова се се теории. Не се теории. Тоа се легитимни прашања кои што граѓанин го ги очекува. Еве, повелете, вие зборувајте. Ја како вас гос ќе ве слушам и кога ќе ми дадете можност. Морам да ве демантирам дека е теорија, бидејќи тоа се легитимни прашања од граѓанин кој што очекува од влада која што рекла дека ќе се однесува поинаку, да се однесува поинаку. Повели. Може? Може. Нештата никогаш нема повеќе да бидат исти и никогаш повеќе нема да се случи. На дело се некој покажува. Си од дуи или некој си од влен да дојде и да го уценува другиот партнер со непристојни тојни предлози, кои што ќе одат на штета на македонските национални и државни интереси. Тоа знам го гарантира во оваа влада. Знам, ке гарантира дека ова мнозинство нема да обстои доколку се случи повторно феноменот на мултикорупција, мултикриминал, неказнивост и селективна правда. И трета работа, ке гарантира дека сите овие теории кои што ги отворивте, начнавте ваши размислувања, нема да добијат можност да се реализираат во најцрното сценарио, туку се што ќе се случува, ќе се случува објективно, транспарентно, отчетно и одговорно пред самата јавност македонска и никогаш повеќе нема да има договори во четири очи, каде што со закон ќе се даде можност на одредени компании да бидат изберени на тендер и да станат кападахи во нашата држава, да копаат, градат, заградуваат, кај ќе стигнат и како ќе стигнат, како што е случајот со коридор 8. Против кој еве кај вас јавно сакам да кажам во студио дека лично како идеја немам ништо, но ми смета начинот како е реализиран и тоа е историски најголемиот грабеж во современата историја на македонската држава. Затоа час поскоро треба да се стави крај на тоа. Е, тоа ќе го и во тој контекст еве да не биде дека јас си измислувам некакви теории, никогаш нема да биде. Во контекст на Бехтел и Енка има нови релативно позитивни идеи на новиот министер дека ќе се направи рационализација во смисла на тоа дали за истите пари може да се направат и некои нови многу други патишта. Овој телефон чини 20.000 денари. И овој телефон јасно, гласно и транспарентно чини толку секаде можете да го проверите. Ако некој го прикаже дека чини 120.000 денари, тоа е криминал. Но проблемот е што законодавството кај нас е усогласено така во делот на јавни набавки и сето тоа да тој кој што ги спроведува и да го купи за 120.000 денари, ако останатите дале понуда 140, тој е купен согласно законот, а апла се гледа дека е криминал. Ние така успеавме во Куманово да направиме заштеди на јавните набавки за помалку пари да купиме нешто што во минатото се купувало многу поскапо. И со истите пари да направиме двојно повеќе од претходно. И така мора да работи и ќе работи оваа влада. И транспарентно мора да се поднесува отчет пред јавноста и да се даде јасно и гласно на граѓанинот да види каде неговите пари се потрошени. Тоа го гарантира знам. И вие како граѓанин, бидејќи живееме во тој поделен свет, црно-сив, како што јас го нареков, веќе боите се поинакви. Се јави и нови политички сили.
Да. Едните останаа во опозиција, другите во опозиција. Ке се менуваат, значи, така, ке се менуваат, но повеќе политичката сцена во Македонија не е обојена во македонскиот блок на две бои и во албанскиот блок на две бои. Значи, сега имате во македонскиот блок поголем број на политички партии. Факт е дека треба да имаме и позиција, и опозиција. За нас, најбитно е Македонија да оди напред. И нашите министри, кои што се стручни, компетентни и влезени, ќе работат во владата, нема да прават PR стратегии за билдање на личен рейтинг. Тие ќе работат посветено, бидејќи на Македонија е потребно правна држава, а држава без право нема. И тоа ќе го направиме и секој граѓанин ќе добие можност да го види тоа. Ако не чини, знам, нема да добие подршка на следните парламентарни избори. Ќе им оставиме 100 дена, бидејќи секоја влада, секој министер ги заслужува тие првите 100 дена. Така било, така и ќе остане. А при крај сме, немаме многу време, но еве, само во две минути. Македонија пред се во сиот тој контекст кој што детално го објаснивте. Македонија пред се низ призмата на две различни изјави. Подпредседателката на Собранието од знам Весна Пендеска се заколна со РС Македонија. Мицкоски рече, за жал, јас морам да капитулирам. Не можеме да се правиме наудрени, тоа е уставното име, и се заколна во Република Северна Македонија. Ако Мицковски не се правеше наудрено, Весна, тоа се негови зборови, да не биде дека се мој, Весна Бендеска наудрено се правеше кога не прочита како што пишува, како што е редот и... А што е разликата? Ништо, чисто демонстрација на почитување на тоа што го подпишала. Република Северна Македонија и РСМ. Голема. Што е разликата? Разликата е во тоа што никој со опозицијата што има Веста Бендевска како подпредседател на Собранието, морам брзо, бидејќи немам време, не и дава право таа да бира како ќе ја прочита изјавата. Ако незината партија и таа во исто време се заколнала дека ќе го почитува уставот и законите на таа држава. Впрочем, премиерот, вашиот коалицијски партнер, токму тоа објаснение го даде на вашата држава. На вашето излагање со една брзо зборка. Значи, кај да одиме, кај да одиме, какви да сме, што и да сме. Македонци сме, тука пишува Македонија. Согласно уставот е Република Северна Македонија и тоа ќе биде почитувано секогаш. Епа, во официјална. Заклетва е. Тоа не, по ама сега ме прекинуваш, Боби, треба да зборувам малку побрзо од тебе, за да ми оставиш просто да зборувам. Мислам дека не е коректно. Значи, тоа е тоа. Секој македонец е македонец и Македонија е за него. Официјално, согласно уставот, сме Република Северна Македонија. Јас од позиција на официјален функционер, тоа ќе го почитувам и членовите на знам исто така. На сите официјални средби, таму каде што мора и е согласно уставот и законот, тоа ќе биде почитувано. Но видете, никој не може да ви забрани да ја ослугувате својата држава така како што се учи. И тоа е точно се до моментот додека не стапите на функција. Дека има, и се Вардарска, Егејска и Пиринска, така учевме, нели? И така сме создадени и израснати. Е, сега е битно како ќе учат следните генерации. Одете на Сими и Сими, кажете му дека ова не е Македонија, дека ова е само Република Северна Македонија. Кога земате функција, особено кога преземајќи ја таа функција, се колнете дека ќе ги почитувате уставот и законите. Но како и да е, на крајот граѓаните го имат последниот збор. Сега направете анкета, ќе видите дека граѓаните 90% ќе ви кажат Македонија. Нема да ви каже ниту еден Северна Македонија. Но ние ќе го почитуваме уставот како составен дел на владата. Тоа сакав да остане. Ви благодарам што вечерва беше мој гостин. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Односно, останете на програмите на Телма. Уште неколку сегменти имаме од топ тема вечерва.